Водородот е важен елемент што се повеќе се користи да ги напојува автомобилите и да генерира електрична енергија за загревање на домовите и канцелариите. Но најголемиот дел од водородот во светот се добива од фосилни горива, кои создаваат милиони тони загадувачки јаглерод диоксид секоја година. Зелениот водород сепак може да се произведува од обновливи енергии, како што се ветерот или сончевата енергија без емисии на јаглерод. Сега, истражувачите од Кралскиот институт за технологија во Мелбурн, во Австралија, развија начин да се направи зелен водород директно од морската вода, без да се отстранува солта, што е скап процес и загадува со јаглерод. Резервите што ги имаме за свежа вода се многу ограничени и за производство на 1 килограм водород ни треба 10 килограми вода. Со оглед на тоа што светот се бори со растечката криза со вода за пиење, влошена и од климатските промени, производството на водород во тој обем едноставно не е одржливо. Треба да најдеме алтернативи. Баравме повеќе од 7 години и откривме дека морската вода е најдобрата опција. Штом тимот ќе собере морска вода, се користи електролизатор за да се подели водата директно на кислород и водород. Моментално нема друга опција за декарбонизирање на нашето општество. Затоа мислиме дека нашата технологија е голем напредок. Чистиот водород е на агендата на администрацијата на Бајден кон почиста енергетска иднина, бидејќи се повеќе држави го истражуваат тоа како алтернативен извор на гориво. Државите признаваат дека за да ги исполнат своите климатски цели, ќе им треба молекула без јаглерод. Водородот навистина ја нуди таа разновидност. Махмуд и неговиот тим се меѓу се поголемиот број научници кои работат на иновативни иницијативи за водород како одржлив извор за гориво во светот.